Македонија е шеста меѓу 10-те најсиромашни земји во Европа, според бруто домашниот производ по глава на жител. Ова го покажува истражувањето на World Atlas, направено врз основа на податоците на Меѓународниот монетарен фонд за 2025. Според анализата, БДП по жител во Македонија изнесува околу 24.300 долари. Со овој резултат, земјава е позиционирана како подобра од Молдавија, Косово, Украина, Босна и Херцеговина и Албанија. Од друга страна, со повисоко БДП се Белорусија, Србија, Црна Гора и Бугарија. Во анализата се наведува дека македонската економија последните години расте стабилно, но скромно. Главни двигатели се металната и текстилната индустрија, автомобилски компоненти за европските синџири и туризмот. Како позитивен показател се посочува намалувањето на невработеноста, која од над 30% пред една деценија падна под 13%. Сепак, официјалните податоци покажуваат дека дел од граѓаните и понатаму се соочуваат со тешкотии. Според податоците на Државниот завод за статистика за 2024, 21,9% од населението во Македонија живее под прагот на сиромаштија. Партиите и денеска си разменија соопштенија за стандардот на граѓаните. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека економските показатели покажуваат стабилизација, посочувајќи дека инфлацијата е намалена. Додека светот се соочува со ценовни шокови, со преземените владини мерки за време на енергетската криза, предизвикана од војната во Иран, состојбата во државата остана стабилна и контролирана. Државниот завод за статистика потврди дека годишната инфлација во јуни се намали и изнесува 3,4%. СДСМ пак реагира дека граѓаните не ја чувствуваат статистиката во секојдневниот живот, туку се соочуваат со високи цени и ниска куповна моќ. Мицкоски сака да зборува за економски успеси, но реалноста е сосема поинаква. Македонија под негово раководство стана трета економија на празни фрижидери, земја во која се фалат со бројки, а граѓаните се борат да преживеат. Додека криминалната група ВМРО се занимава со пропаганда и селективни статистички податоци, луѓето се соочуваат со сѐ поскап живот, ниски плати и несигурна иднина. Инаку, World Atlas ја рангира Лихтенштајн како најбогата земја во светот според БДП по глава на жител лани, со над 200.000 долари. Мартин Арсов, Сител телевизија.